гнат на армијата, на пипи, на луѓето од националните шуми за спречување на пожарите кои што беа активни во текот на денот. Вчерашниот ден беше навистина тежок. Од час во час ни се менуваше состојбата на терен, посебно во 14 часот, кога ветрот го направи своето и навистина го зголеми интензитетот на пожарите во на неколку локации. Посебно се направи големо жариште кај селото Крушевица во Мариовскиот дел, во Мариовската област, каде што навистина огнот се приближи скоро и до селото, но со брзиот одговор и на армијата, и на добронамерните луѓе кои што се одзваа на апелот, местното население, против пожарните екипи кои што ги имавме на терен, се успеа да се спречи интензитетот и да навлези подлабоко. Исто така, вчера имавме големо жариште кај местото над манастирот во село Прилепец. Навистина беше приближен самиот пожар на 200 до 300 метри од самиот манастир. Меѓутоа, тука голема работа ни завршија добронамерните луѓе кои што излегоја на повикот. Исто така, тука голема работа завршивме и со заштитниот појас, противпожарен појас, кој што го направивме со градежна механизација и сметаме дека во овој момент нема воопшто никаква опасност за манастирот на цело Прилепец. За моменталната состојба, јас можам да речам дека се уште да има локации околу манастирот кои што се, околу селото Прилепец кои што се активни, но таму имаме дел од армијата, 50 луѓе кои што се на терен заедно со противпожарните екипи и сметаме дека нема да има простор доколку сепак не изненадат повторно временските прилики и сметаме дека ќе биде локализиран пожарот кај местото викано Прилепец. Можам да кажам исто така дека имаме кај кракот во селото Дуње, кај манастирот Свети Ѓоргија, имаме армија од Кичево, 50 луѓе кои што се ангажирани заедно со противпожарните единици. Сметаме дека ќе биде локализиран и овај пожар. Авионската поддршка која што ја имаме денеска на располагање со два авиони ги прават налетите над местото викано Висока, тоа е во близина на Крушевица и се надеваме дека ќе направат доста голема работа и нема да ни се прошири пожарот, да ни се повтори и да ни слези кон селото. Кај Боровата шума, кај местото викано Штавица, имаме ангажирано 20 луѓе од ЕБР, заедно со инженери од националните шуми, работат интензивно на пожарот и тука имаме навистина добар резултат и мислиме дека е локализиран и нема да се развива понатаму. После авионите, откако ќе завршат својата работа над местото, како што спомнав, викано Висока кај Крушевица, ќе бидат насочени кон Дрен и Смолани. Таму веќе имаме ангажирано луѓе од местното население, луѓе од националните шуми и тимот против пожарните единици и навистина прават напори да пожарот не се префрли кон општина Кавадарци. Во моментов не гори квалитетна шума, тоа е добро за сега, како што и вчера потенциравме, опожарената површина опфаќа високо стеблеста трева, значи високо структурирана трева, така да напорите навистина ги вложуваме денеска да не ја зафати боровата шума. Исто така имаме активен пожар над манастирот Свети Димитрија, тоа е кај Селце, меѓутоа тоа се уште е високо горе кај местото викано Устрле. Полека со благ интензитет се движи кон карпите што ги познати меѓу нас момата и желката, меѓутоа како што потенцирав, пожарот нема интензитет и се надеваме дека нема да се развива и да слези долу до манастирот Свети Димитрија. Како што спомнав, колкава е линијата на пожарот и кои населени места околу кои најмногу?
Најмногу, како што кажав, сконцентрирана одбраната од пожарот е кон Крушевица, кон село Дујње, селото, над селото, селото Прилепец, селото Селце, го чуваме, значи, манастирот Свети Димитрија, работат интензивно тимовите на Дрен и Смолани, за да не се прошири кон Кавадаречката општина, а на располагање во вкупните сили со кои што денеска ги имаме се 100 луѓе од армијата, 30 луѓе од специјалните единици на полицијата, 30 луѓе од национални шуми и секако местното население. Линијата на пожарот, добраната му важи апел. Како што кажав и на самиот почеток, вчера временските услови беа такви, ветрот, правецот го смени огнот, така да доколку се створат потреби, ние повторно ќе апелираме до добронамерните луѓе да излезат на терен. И искрено им благодарам на сите кои што вчера излегоа во таков обем и успеавме да ги зачуваме и да ги локализираме жариштата кои што беа активни и навистина ни дадоа напор. Меѓутоа, морам да потенцирам дека нема никаква опасност за верските објекти, за сите други објекти, нема простор за загриженост во овај момент. Локалниот кризен штаб навистина постојано е на терен, постојано се координираме со сите институции, со сите стручни служби кои што ни излегуваат во пресред, и јас искрено и на нив им благодарам што постојано се тука со нас и се надеваме дека еве денеска според информациите од УКМР дека можеби ќе не послужи и среќа и добра мисла да е па и да падни дош. Линијата на огнот уште е 30 км. Линијата на огнот е скоро 30 км, да. Споредено се ноќе имавме тешка ноќ. Се гаснија и професионалци, и местни... Работата што ни се повторува огнот, за да речиме дека огнот е локализиран, потребни се 24 часа. Значи, затоа ветрот е тој што ни прави штета и онаму каде што сме успеале да го ставиме во мирување, ветрот повторно ни го враќа. Како што се случи кај село Пештани вчера, како што се случи кај село Дујње, село Крушевица ни отвори многу фронтови огнот, така да некои работи баш и со пожарот, мене сега баш ми е многу повеќе јасно дека не можеме да ги предвидиме целосно. Но вака генерално лаички, во однос на Нојкеска и Сабајлево е денеска во моментов, како е? Во моментов пожарите се во мирување. Тоа е добра околност во овој момент. Меѓутоа, критичните часови и временските периоди се околу 12 часот и 13 часот, кога температурите во текот на денот се и повисоки, кои што знаат да направат разгорување дополнително на жариштата. Така да, доколку има нови ситуации од терен, јас ви стојам на располагање да ги проследиме заедно со вас новинарите. Да, јас спомнав, да, денес имаме два авиони кои што во моментов работат кај Крушевица, во местото викано Висока, а откако ќе ги направат налетите кои што се доволни да се локализираат, тоа ќе бидат насочени кон локацијата и жариштето кое што има кај Дрен и Смолани. Колку се вкупно луѓе на терен?